Здраво на сите и добре дојдовте на мојот канал. Во ова видео ќе зборувам за еден роман кој што го читав со големо задоволство, а и со голем мерак го снимам ова видео, да кажем неколку збора за романот, оние што не го читале да ги запознаам со овој роман, а тоа е Демони од Фјодор Достоевски. Ова е веројатно еден од неколкуте романи, всушност ова е единствениот од неговите големи романи или негова голема четворка романи меѓу кои спаѓаат Идиот, Злосторство и казна, браќата Карамазови и Демони. Иако и Момче не е по обем мал роман, и ова е единствениот роман од тие големи романи кои што го немав читано и одамна се спремав да го читам, и меѓутоа веројатно и едно од ретките дела од Достоевски кои што не сум ги читал. Достоевски нема потреба да зборувам за него, е еден од најпознатите руски па и светски писатели, цитиран, читан, сакан, омилен на многумина. Па и јас би рекол дека и мене ми е меѓу омилените, да речеме, 10 писатели. Она што сакам да го направам во ова видео е не толку да зборувам, да раскажувам или да зборувам за сижето на романот, колку што сакам да ја дадам позадината, да ги дадам контекстот на романот, главните идеи, и со тоа да, ако некој не го читал романот и му пристапи на романот, да му помогнам со тоа, или едноставно да оние што не го читале романот да ги инспирирам да го земат да го прочитаат, или оние што го читале да го препрочитаат. Достоевски го издал романот Бесови, Демони, во 1870-71, мислам, и го издавал во продолженија. Иако романот е составен од 3 тома, има едно постаро македонско издание. Прво почнав тоа да го читам во 3 посебни дела, зборуваме за постари од 70-тите негде, меѓутоа не ми одеше, не ми се допаѓаше преводот и го земав ова издание од библиотека. Ова е превод на Бранко Варошлија, 80-та година е издадено ова, значи пред 41 година. Меѓутоа, повеќето романи од Достоевски ги немаме во нови современи преводи, така што тоа што го имаме, тоа е тоа. Значи, ова Демони спаѓа, некои го сметаат за веројатно најполитичкиот роман на Достоевски. Има неколку главни идеи, некој исто така рекол дека ова е неговиот конечен или фатален удар кој што тој му го задава на нихилизмот. И сега кога зборуваме за нихилизмот, тоа е малку широк поим и не би требало да го гледаме премногу тесно, затоа што ако зборуваме за нихилизмот, може да зборуваме за нијанси и за повеќе видови на нихилизам. Можеме за морален нихилизам да зборуваме, за епистемиолошки нихилизам, за не знам космички нихилизам или онтолошки и како и да е. Можеме и во контексти за руски нихилизам да зборуваме, и всушност тоа е она што Достоевски го таргетира и го има на ум. Меѓутоа, денес кога зборуваме за нихилизмот, мислам дека најчесто она општо сваќање што го имаме може да се нарече некаков екзистенцијален нихилизам, с кој што, да речеме, би можеле да го опишеме во една реченица со ставот дека не постојат објективни, трансцендентни, објективни, метафизички вистини, и самиот човеков живот нема објективна смисла или вредност. Тоа е некоја си општа дефиниција или општо гледање на нихилизмот. Меѓутоа, оној нихилизам кој што Достоевски го на некој начин го напаѓа, може да се нарече дека повеќе би можело да речеме дека е политички нихилизам. Дека е руски политички нихилизам. Што е позадината? Што се случувало во тоа време? Во тоа време во Русија имало наплив на и пред тоа, не само таа деценија, меѓутоа во тоа време имало наплив на либерални социјалистички идеи кои што доаѓале од Западна Европа, од Западот. И самиот Достоевски бил всушност член порано, предходно во неговиот живот, на одредени кружоци, кои што се занимавале со политички дејствија предходно. Меѓутоа, подоцна Достоевски ќе го смени неговиот став и ќе кажам нешто подоцна за тоа. И она што е интересно е што преобладувало мислење во тоа време, или главните идеи на тој нихилизам биле, значи, цврстиот материјализам, позитивизам,
атеизмот, материјализмот, значи неверувањето во Бог, во никакви метафизички, објективни некакви вистини, и она што се обидувале тие луѓе, кои што го пропагирале, што ја пропагирале таа идеја и планирале да ја имплементираат или да ја расшират низ Русија, а тоа било да се пристапи кон уривање насилно, значи па и може тоа да се каже преку помош на тероризам, насилно рушење на сите институции, на сите вредности кои што постоеле во Русија во тоа време, кои што се уште е царство, за да едноставно, просто кажано, и тоа го има ликовите во романот, тоа го пропагираат, да се сруши насилно волјата на народот, да се народот едноставно се скрши неговиот дух, за да може од поново да се изгради нешто ново, да се изгради нов систем, кој што очигледно најчесто завршува во одреден деспотизам и повторно одземање на власта на народот и владење на на одредена елита. Достоевски го таргетира тоа, ја напаѓа таа идеја, меѓутоа не е интересно е што не е првиот што го направил тој. Тургенев во неговиот роман Татковци и синови зборува за тој нихилизам, за морален или политички нихилизам, меѓутоа никој како Достоевски не е толку способен, не е кадарен да не ги представи работите толку црно-бело, туку преку нијанси, преку финеси, преку нели неговата познато психолошки профил или психолошко или прикажување на психолошките состојби на неговите ликови, меѓутоа тоа убаво изградено, суптилно, со нијанси, едноставно нивните конфликти, и едноставно Достоевски остава простор на нијансите и не доаѓа со силни предрасуди, туку и дозволува да тие ликови, да речеме, најчесто се млади ликови кои што се уште не се имаат откриено, на некој начин некој младешки полет има кај нив, дека има наивност, дека има многу од нив се и заведени од не знам возбудата која што се содржи во тие идеи, меѓутоа Достоевски тоа го прави на маестрален начин. Она што контекст действието се случува во едно безимено, мислам го немаме и не е одредено градче, руско градче, меѓутоа може да насетиме дека се наоѓа нели во близина на Санкт Петерсбург, затоа што често ликовите патуваат со воз по неколку часа до Санкт Петерсбург. И романот почнува со еден многу интересен лик по име Степан Трофимович Верховенски, и тоа е еден од оние ликови кој што е интелектуалец, либерал, значи учен човек кој што одредено време предавал на универзитет, меѓутоа паднал во немилост на властите и сега е доселен во ова мало градче и живее кај една господја која што е вдовица Ставрогина, Варвара Петровна Ставрогина, вдовица на генералот Ставрогин. Таа има голем имот, значи е дел од одредено благородништво или одредена аристократија. Има одреден имот и го зема кај неа да го воспитува нејзиниот син или да биде негов тутор. Меѓутоа Степан Трофимович е многу интересен лик, затоа што тој постојано е во некаков страв дека е премногу либерален и дека цело време властите го имаат на пик и сака да му направат нешто, и всушност си умислува дека е одредена величина, а всушност се она што го прави е цело време чека да го напише своето големо дело и да твори, меѓутоа тој си го троши животот и ќе помине одредено време, долго време, во живеејќи кај оваа господја. Ја имаме, значи, Варвара. Еден од најубавите нешта според мене во Демони е односот меѓу Степан Трофимович Верховенски и Варвара Петровна Ставрогина. Значи, односот меѓу нив во тие 20 години е нешто, за мене едно од најубавите нешта во романот. Со сите тие нијанси, со сите нивни карактерни црти, меѓусебниот однос е феноменално опишан. Има уште два главни лика. Има повеќе ликови, ова е комплексен роман, меѓутоа има уште два лика кои што се клучни во романот. Степан Трофимович, живејќи во Германија пред да се досели во Русија, добива дете, неговата сопруга починува,
и го испраќа тоа дете да го раста други луѓе и нема да го види со долги години. Она што се случува е во времето кога се одвива, кога се случува действието на овој роман, се враќа тој негов син да расчисти некои работи, меѓутоа гледаме еден паметен млад човек, меѓутоа конфликтна личност, манипулатор, едноставно задоен со некакви идеи за револуција, некакви либерални идеи, и тука почнува да биде клучен човек кој што ќе ги заматува односите и ќе прави разни сплетки и манипулации во целото тоа градче и ќе се покаже како клучна фигура во сето тоа. Значи, тоа е Петар Степановиќ Верховенски, синот на Петар Трофимовиќ, меѓутоа има уште еден многу важен лик, кој што всушност ќе се испостави дека е главниот лик во овој роман, кој што Достоевски подосна решил да го стави во центарот додека го пишувал, сватил дека тоа е неговиот главен лик, а тоа е Николај Всеволодовиќ Ставрогин, синот на Варвара Петровна Ставрогина, кој што учел под туторство на Степан Трофимовиќ и кој што од мали нозе бил задоен со тие идеи. Тој повторно живее низ светот, е офицер, патува, влегува во секакви страшни ситуации, непромислени ситуации, се враќа во ова градче. Тоа е многу конфликтна, многу поделена личност. Убав, згоден, интелигентен, значи кај луѓето предизвикува восхит, смело влегува во двобој, меѓутоа е многу конфликтна, многу сложена, комплексна личност. Затоа што мислам дека Достоевски, ако кај синот на Петар на Степан Трофимовиќ имаме една поотворено негативна личност која што на некој начин влегува со зли намери во сето тоа, Ставрогин се дистанцира себе си, е конфликтна личност и во еден момент, дури во едно поглавие, еден дел од романот кој што бил цензуриран и кој што дури подоцна бил ставен во романот, тој при една исповедка, еден духовник при еден разговор дава некои детали за оно што го има направено, што му се има случувано претходно, и откривајќи со каква болка, со каква грижа на совест и борба тој човек живее самиот со себе. И уште едно нешто се случува е централно нешто во овој роман, тоа што уште на самиот почеток ни се најавува дека ќе се случи некаква трагедија, некаков немил настан. И тој немил настан е најавен уште од самиот почеток и ќе видите зашто станува збор подоцна, и на некој начин кулминира романот со тој немил настан или со тие немили настани, и немили настани кои што во центарот ќе ги стават или кои што се организирани од Петар, синот на Степан Трофимовиќ, Петар, и кој што едноставно организира одредени луѓе со тие либерални идеи за револуција, за растурање на рускиот систем, на верата, на традицијата и градење на нови вредности. И тоа е на група на луѓе со такви идеи кои што ќе бидат во центарот на вниманието. И Достоевски повторно и нив сите тие ликови ги представува на маестрален начин. Значи, го имаме нихилизмот, го имаме атеизмот, е важен момент тука во овој роман. Значи, конфликтот меѓу верата во Бога и неверувањето во Бог кај овие луѓе. Некои луѓе ги имаат тие либерални идеи, материјалистички идеи, меѓутоа се уште на некој начин негуваат имаат конфликт, негуваат одредена вера во Бог. Значи, и тоа е многу убаво прикажано. Има и уште една тема, еден мотив, а тоа е самоубиството. Меѓутоа не самоубиството самоубиството поврзано со нихилизмот. Има неколку моменти, неколку самоубиства во овој роман, меѓутоа клучното е едно самоубиство на еден од ликовите кои што сметат дека едноставно очеот или болката тоа е стравот од смртта. И ако болката е стравот од смртта, и ако се надмине таа страв од смртта, едноставно човекот станува Бог. И ако самиот стане Бог, тоа што е чин, доживува целосна слобода и од таа позиција тој може да одлучи да си го заврши својот живот. И тука едноставно
една од централните теми е самоубиството, во таа смисла дали нихилизмот води кон самоубиство од очајание или дали може да се гледа тоа како чин на некаква си слобода од стегите на религијата или на Бог. Достоевски подоцна во животот го менува своето мислење и на некој начин станува панславист и се залага за задржување на традицијата на православието и смета дека тие идеи кои што доаѓаат од Запад всушност се штетни за Русија и всушност тоа се тие демони всушност, демоните не се буквални личности или битија во роман, туку демоните се тие туѓи идеи за Русија кои што доаѓаат од Западот, кои што доаѓаат од страна, едноставно ги обседнуваат луѓето и на крај водат до нихилизам, водат до едноставно до бесмислат, водат до смрт, водат до хаос и до терор. И тоа се тие демони повеќе како идеи кои што се ги обседнуваат овие ликови и повторно ќе кажам, маестрален лик е ликот на Ставрогин, Николај Ставрогин, кој што живе во постојан конфликт и едноставно Достоевски, како што кажав, се свртал кон тие идеи и таа критика и од таа перспектива дека оно што доаѓа, тој атеизам, тој нихилизам, тие либерални идеи, дека нема да завршат на добро и едноставно може да се каже дека на некој начин дал одредена прогноза или некоја си, да го наречеме, пророчка прогноза или диагноза, знаејќи што ќе се случи подоцна, дека таа револуција нема да заврши со ослободување на народот, туку ќе заврши со едноставно угнетување на народот и не многу подоцна, само неколку децении подоцна гледаме што се случува со руската револуција. И во таа смисла многу писатели подоцна се имаат зачудено со каква јасност Достоевски ги видел нештата и на некој начин не ги предвидел, туку едноставно ги диагностицирал и ги прогнозирал, можеби да се каже. Значи, Демони, ова е романот Демони, тежок роман, комплексен роман, меѓутоа действително не е линеарно, значи не е комплицирано да се следи, меѓутоа ова е дефинитивно роман кој што треба да се прочита и баш се радувам и среќен сум што го прочитав. Ви го препорачувам на сите вас. Знам дека ова видео може малку подолго траеше, меѓутоа сакав да ги дадам тие некои основни идеи, основни мисли позадината и главните ликови во овој роман, за да едноставно ако можам да ви помогнам пред да го читате да имате одреден контекст, одредена ориентираност за овој роман. Значи, да не должам многу, може многу да се зборува, може ова видео да се претвори во видео од саат време, тоа не ми е целта, може би понатаму и повторно за некој аспект од романот да зборувам, меѓутоа толку од мене во ова видео. Следете ме на Facebook како читачот, споделете ги видеата ако ви се допаѓаат, кога ви се допаѓа некое видео, да споделиме љубовта за книгите. Исто така, значи, кликнете subscribe и на звончето на YouTube. Ако не сте толку често на Facebook, да може да ви излезе нотификација за видеата што ги правам. Значи, наскоро ќе има нова рецензија. Чувајте се и се гледаме. Чао!